Наместо во подготовки за веритба за најмладиот син, семејството Трендафиловски од Куманово тргнува во битка за правда. Значи на упатот пишуваше пратен пациент за Скопје без најава затоа што никој не се јавува. Никој. Кога стигнавме на инфективна клиника во Скопје, цел час бевме пред врата на инфективна клиника. Брза помош, сестра, доктор, јас и 4 авто позади мене. Докторот доаѓа, го прегледува, кажува каква клиничка слика има по телефона докторка во 8 септември, таа одбива да го приме. Со зборови вчера вие вративте тројца, денеска ние ќе ви вратиме. Додека да заврши протоколот за преглед, тестирање и сместување во болница, Трендафиловски велат дека изгубиле повеќе од 6 часа. Но тука не застанале маките. Кај напишал порака, ќе се смилува некој да ми даде мене вода. 2 дена капка вода никој не ми дава. Јазикот ми е дьон, имам слики каде се има слика, но тој со испружен јазик. Вика да ме видиш како сум најаден, напиен и избричен. Дали тие слики некогаш некој ќе ги тргне од телефонот? Целиот тој период од кога го спуштија фактички на прв спрат во интензивна нега, никој не ни се јави ништо да ни каже. Сите информации се добиени од приватни контакти. По неколку дена без никаков контакт, Трендафиловски добиле повик дека Зоран починал. Откако го погребале, им биле вратени туѓи документи од друг починат пациент. Отпосле дознале и дека 9 дена пред да почине, добил негативен тест на вирусот. Зошто ние не го видовме кога тој е М негативен, 9 дена, 21 ден тамо, што закопавме, кого ставивме? Во јавноста има и други семејства, кои се жалат дека не биле примени во болница, дека нивните блиски не добиваат кислород, дека лежеле во болнички кревет покрај починати лица. Вкупно 30 на вакви предмети веќе испитува Државниот здравствен и санитарен инспекторат, но за сега не го откриваат епилогот, дали нечии грешки или системски недостатоци довеле до загуба на човечки животи. Кога збориме за казна, значи за да има завршеток, една цела постапка, мора да има, да се утврди вина по кој член од закон, секој член од закон се носи посебна глоба. Дали се работи за парична или се работи за изрекување или почнување на постапка за кривична или прекршочна одговорност. Затоа се тие стручни надзори некој пат подолго траат, затоа што завршницата на дел од нив може би ќе биде судска. А за да се докаже дека има основа за прекршочна или кривична постапка, сите знаеме дека тоа е малце подолготраен процес.